сакаме да покажеме дека сепак има човечност меѓу нас и дека не сме многу далеку да го вратиме нештото што изгубено. Сакаме центар што ќе нуди алтернатива, забави, играње, дружење, турнири, едукација за млади, за стари. Правевме во една година околу 60 акции за чистење ѓубре во соработка со комуналното од Охрид, во соработка со волонтери, со школи. Хелеос Лихните, уствари, последната надеж за во ова наша југозападна Македонија да се случи нешто позитивно и тоа да не биде исфорсирано нити од надворешна страна, туку баш да биде она што му требит и она што сакат граѓаниве, особено младиве лица што живеат овдека. Ќе отвориме можности и тие самите утре заутре да направат нешто сами тука. Значи, нашата поента е ние, покрај тоа што ќе ги насочиме на правиов пат или на здравиов начин на размислување дека екологијава е битна, дека е Охридско езеро најскапоцено нешто. Значи, покрај тоа ние да му даеме и една шанса или една врата да му отвориме да тие самите утре задутре почнат и да прибират средства за нешто што му треба и да научат како да направат нешто што е значајно за цело општество. Кога видовме ние прв пат капацитетов, си видовме дека, уствари, можеме баш на ова место да му ја понудиме таа алтернатива на младиве за не само да седат пред коцкарници, пред кладилници, туку и да направат нешто повеќе со животот и да видат некои нови практики за како да го поминат, уствари, нивно послободно време. Така директно влеговме со целава наша идеја, значи, промовирање на здрав живот, промовирање на здрави навики. Можеме да се пофалиме со една импозантна бројка од над 1000 младински активисти кои ни се приклучуваат на еколошки акции, кои ни се приклучуваат на хуманитарни акции. Многу луѓе се дојдени во повозрасни, што ни имат кажано своите први спомени овдека на радост, што ги имале и тие се среќни што нештото пак живеат и продолжуваат да продуцираат нешто што и тие го имале.